Сите вистински љубови се тажни. Тажна е и оваа. Од другите се разликува само по тоа што сѐ уште трае. Тој, Кољо, не живее. Таа, Бојка, живее, стражарејќи над чистите спомени за Кољо што го сакаше. 16 октомври 2002. Софија. За мене беше чувството љубов беше голямо и јас не можех да преживеа и да чувствам, позаправо, да чувствам тоа чувство љубов и во обикновените хора. И многу ми беше мъчно обаче, че не се появяваше такова чувство голямо. После, по-късно се јави. Моите пријателки многу добре се љубеха и ми разправяха и јас се чудех как може човек да се, вообще човек, дали е мъж или жена, дали е млад или не, или по-възрастен. И многу това чувство ме мъчеше. Защо не мога да се влюбя? А после вече, като видех Кольо, и многу бързо се влюбих. 28 август 1932 година. Вапцаров се запознава со својата идна сопруга Бојка Димитрова. Още първия път, като го видях, и отдалече, така, в компания общо, и той, и аз веднага почувствахме взаимна връзка. Там на обеда, тържествен обед беше, и на обеда се създаде тази връзка. Во ресторантот на фабриката, на средба на студенти од Горна Џумаја, дојдени на собир во Бараково и да се видат со Никола Вапцаров, после оброкот вратата се отвори и во собата влезе висок младич, околу 25 годишен, со сив костим, бела раскопчана кошула без вратоврска. Не погледна, ја крена лесно десната рака и кажа со весел глас: „Добре дојдовте.“ Тој беше строен, со долги раце и малку наклонети на една страна. Неговото високо, убаво чело добро хармонизираше со неговото слабо лице. Беше облечен негрижливо, но не бедно, како човек кој не обрнува внимание на надворешноста. Друштвото зашумоли, не го претставија. Тогаш си помислив: „Колку интересно момче.“ Средбата продолжи со повишено расположение и весели приказни. Започнавме и да пееме. Вапцаров замоли еден од студентите, познат како добар пејач, да му ја испее народната песна „Ајде, ајде, либе Стојне, да бегаме“. Еден од младичите го замоли Вапцаров да рецитира некоја песна, да каже нешто за душата, како што се изрази тој. Вапцаров учтиво одбиваше. но колку што можев да видам, не го оставаа на мира. Почна да ја кажува со топол глас „Демон“ од Лермонтов. Ние бевме како хипнотизирани. По наше настојување, тој рецитираше уште стихови. Почна да кажува стихови од Пушкин, од Јаворов. Ние бевме поразени не само од неговото мајсторство, но и од тоа што знае наизуст толку многу странски стихови. На сбогувањето тој ми ја стисна силно раката и ми кажа со лесна насмевка: „Сега ние сме другари, нели?“ Јас климнав со главата. Тој се заврте и замина назад кон фабриката. Фабрика. Над неа облаци од дим, а народот прост. Животот е здодевен и тежи. Животот е без маска и без грим, песелут што озабен се ежи. Треба да се бориш, да се бориш, си од упорство ќе треба да се сториш, за да дрпнеш од устата пцошка, од забите на тој пес на кострежен лебед трошка. Шибаа во халите каишите, чкрбот на трансмисии се слуша. Станува загушливо да дишеш, не би можел спокојно со душа. Недалеку ветрот в поле роден, нишка нивија сонцето блешти. Дрвја опираат во сводот, а сенките халите ги склештиле. Туку колку туѓо, колку не ни требе тоа поле, во заборав сето. Една рака ги фрли на сметот идилите со синото небе, зошто мигот на некаков занес би значело да загубиш попусто две работни раце што те хранат. Низ тој шум, тој тресок на машините, без друго ќе треба да се црка, да можат зборовите да го минат пространството без ниедна збрка. Со години цркав, вечност цела, узнавав и другите да блујат јад, машините, фабриките, човекот од најзафрлениот и темен кат. По тој цркот стана заштитник, со кого си го браневме животот наш така. Му ставиш ли прат некој, ќе ја скршиш сопствената рака. Ти се мачиш, фабрика, од горе пак да трупаш дим и саги, пласт врз пласт, попусто. Не научи на борење, сонцето ќе слезе покрај нас. Фабрико, на толку луѓе болколедна, од труд црн оцрнети се тие, неуморно во тебе срце едно, во илјада други срца бие. Аз бех млада, хубава. И пъргава, танцувах, лудувах. И после постепено, постепено се ожених. Видех го Колјо и се влюбих в него. Воскреснуваат во паметта нашите спомени. Воскреснуваш насмевната, вита и стројна. Воскреснуваш понекогаш и прекорувачки и недоволна. И ми станува чудно како сум можел порано да живеам без тебе. Не можам да разберам со што можеше да го освоиш толку здраво човеков. И се радувам што не можам да разберам. Затоа што љубовта не може да се анализира. И така, Боја, љубовта не може да се разбере. Ти одговарам на прашањето, но таа може да се почувствува. Ете, целото суштество ми е исполнето со некакви еферни далги. Лесно ми е. Ми се чини да ги раширам рацете, ќе полетам. Можеби тоа е проекција на мојата вообразба, но погоре чувствувам дека душите ни се сливаат во симфонијата на убавината, опкружени со ореол на безбројни светлини. Те бакнувам тивко, за да не ти ја избркам насмевката. Колјо. Со Колјо се венчавме на 11-тиот ден од месец февруари во 1934-то лето. Се вративме по истиот пат во веќе не ергенската соба на Колјо. Беше подготвена скромна слава за најблиските. Јадевме, пиевме, пеевме, танцувавме. Свадбата продолжи до доцна во ноќта. Боја. Моја ненадејна среќо, моја песно, што задзвонила, што одлетала далеку зад падините на Витоша и што го оставила одекот на еден вечен спомен да се носи во моето срце на пловни, топли бранови. Боја, ти знаеш ли колку те сакам? Боја, си спомнуваш ли за човекот чија што душа се стреми кон сонцето, а е заплетена во мрежата на фабричките оџаци на дим? Си споменуваш ли за човекот кој што ја жедува просторната слобода, а душата му е заклучена во ритамот на машините? Спомнувај си, Боја. Спомнувај си, и тој ќе ти го даде сето срце, полно со непрозирна мака и копнеж за среќа и вечна убавина. Беше ли Колјо човек што го сакаше животот? Има ли човек да не обича живот? И за најелементарно некој пат работа, за најобикновена, може човек и да си развали своето настроение, и да развали на другите настроението. Вообще, многу е односително тоа нешто, настроението. Мила Боја. Надвор е ѕвездена ноќ. Сигурно сега во полето има многу аромат, многу зеленило и младост. Јас сум пак при машината. И покрај тоа што низ прозорците огромни, пролетта не навлегла низ нив. И затоа тука нема ниту зеленило, ниту младост. Но душата ми се носи сега над зелените ниви, загледани во ѕвездите. Ѕвездите, огнено жедните очи на невидливите сини птици, полетани кон небото. Расположбата ми е опфатена небаре од сонливите мрежи на некаква приказна. А приказната таа ноќ ќе ти раскажувам. Немаш ништо против, нели? Ако ти досадуваат, ќе ми кажеш. И јас друг пат нема да ти раскажувам приказни. Впрочем, оваа не е ни малку интересна, но не знам зошто сакам да ти ја раскажам. 24 јули 1942. Кога не видоа вишите полицајци, страшно се јадосаа. Ни заповедаа веднаш да ја напуштиме касарната. Пак долги и долги заветувања. Прокураторот разреши да останам на свадбената церемонија. Пријателката на Антон Попов, Росица Манолова, беше решила да се венча со него. Таа се надеваше, милата, дека после венчавката ќе го одложат исполнувањето на пресудата. Осудените излегоа од сивата полицајска кола и пак запрашаа какви се соопштенијата на Советското информбиро. Им ги одврзаа рацете, не заобиколија во обрач и не ни испуштаа од очи. Што да се зборува во тој миг? Стоиме фатени под рака. Секој го слуша биењето на срцето на другиот. Тогаш Колјо прв проговори. Боја, во последните минути на животот, ти кажувам чесно и искрено дека ти и мама ми бевте најблиските, најскапите суштества, но јас не можев да направам ништо убаво за вас. А сега е веќе доцна. Проштевајте. Што да ти кажам на проштевање? Ти, што сметаш да правиш? Не знам. Не се тревожи за мене. Ги напрегнав сите сили, му ја стиснав раката и прошепотив. За себе што ќе порачаш? Гледај тетратките со стиховите да не пропаднат. Скријте ги добро и кога ќе дојде слободата, Христо Радев да ги редактира и да помогне за поубаво отпечатување. Ни кажаа дека треба да се разделиме. Колјо ме прегрна, замолче за миг. Тогаш му го слушнав биењето на срцето, а потоа се бакнавме за последен пат. Збогом, Боја, поздрави ги мама и другарите, рече тивко Вапцаров, истискајќи ми ја раката до болка. Збогом, мила Боја. Не изведоа надвор. Ни заповедаа веднаш да се качиме во приготвената кола. Не симнаа на плоштадот Света Недела. Строго ни заповедаа да се разотидеме по домовите. Градот одамна спиеше, а тогаш Колјо веќе не беше меѓу живите. Понекогаш ќе доаѓам во твојот сон, како нечекан и далечен гостин. Не ме оставај надвор на патот. Вратите не затварај ги. Ќе влезам тивко, кротко ќе седнам. Ќе го вперам погледот во мракот да те видам. Кога ќе се наситам гледајќи те, ќе те бакнам и ќе си отидам. Пријатни песни. Песента е пријатна. И така изведнаш избухне. Сите вистински љубови се тажни. Тажна е оваа. Од другите се разликува само по тоа што сѐ уште трае. Тој, Колјо, не живее. Таа, Бојка, живее, стражарејќи над чистите спомени за Колјо, што го сакаше.